Зборувавме дека не можеме ниту да ги попишеме, да видиме со колкав број на англизми станува збор и тука и не завршува работата, туку англискиот почнува да влијае за жал и врз структурата на јазикот, тоа е многу поопасно отколку овие површинскиве лексеми што влегуваат, тие на крајот од краиштата можат и да се заменат. Значи, тука потребна е едно поголемо подигање на свеста дека стоиме пред голем предизвик, особено за овој момент што го споменав, дека веќе навлегува во структурата на јазикот и тоа е нешто што е опасно. Истовремено немаме и корпус на македонскиот јазик и, а со оглед на тоа што дигитализацијата на картотеките на македонскиот јазик е завршена пред неколку години, ние сме подготвени да можеме да влеземе во проект наречен Корпус на македонскиот јазик. Институтот има доволно едуциран, квалитетен научен кадар од една страна, од друга страна го има електронското богатство на сите девет картотеки и на сите рамништа во јазикот.